Младите кошаркари на Баскет Дино, кои се натпреваруваат во М14 лигата, се овогодишни државни шампиони. Тие покажаа најдобра подготвеност и знаење на завршниот Фајнал Фор турнир, што викендов се одржа во спортската сала кај гимназијата во Кочани, а на кој покрај нив учествуваа и екипите на Вардар и Работнички од Скопје, како и МВП Академија од Струмица. Дека нашите момчиња се сериозни кандидати за освојување на златниот пехар, покажаа уште на првата полуфинална средба против струмичката екипа, при што ја совладаа со 94 спрема 91, иако до победата не дојдоа лесно. Всушност, победникот беше одлучен во последните минути од натпреварот, со оглед на резултатската неизвестност во текот на целата игра, особено во последната четвртина, кога момчињата на тренерот Сашо Лазаров имаа предност од само три коша. Сепак, тие не дозволија изненадување и заслужено се најдоа во финалето. Таму пак се сретнаа со екипата на Работнички, која претходно го совлада скопски Вардар. Во финалната средба тимот на Баскет Дино повторно играше одлично и со убедлива победа против скопјани со 87 спрема 75 покажа дека тие нема што да бараат. На крајот, нашите момчиња заслужено се радуваа на постигнатиот успех, со што потврдија дека се една од најдобрите младински екипи во моментот во државата. Освен успехот во екипен ранг, тие беа најдобри и во поединечна конкуренција, при што Петар Ивановски беше прогласен за најкорисен играч на Фајнал Фор турнирот. Во борбата за трето место, тимот на Вардар ја совлада МВП Академија и ги освои брензените медали. Завршниот турнир во Кочани имаше одлична организација од страна на домашниот кошаркарски клуб Баскет Дино, а поддршка во организирањето даде и локалната самоуправа на Кочани.